Од 1 јануари наредната година, регулаторната комисија за енергетика ќе биде надлежна за утврдувањето на цената и тарифите на водоснабдувањето на јавните комунални предпријатија и водостопанствата кои се производители на сурова вода во општините со над 10.000 жители. Димитар Петров за Канал Плус телевизија неодамна ја најави оваа надлежност на регулаторната комисија, работејќи во претходниот период на правилникот и методологијата. Регулаторната комисија за енергетика како регулаторно тело со најголемо искуство доби надлежност да ги регулира тарифите и за да го исполни ова законска надлежност, ние имаме врска да ги донесеме клучните правилници кои што ќе регулират оваа дејност. Во суштина имаме врска да утврдуваме 4 тарифи, тоа се тарифите за суровата вода на јавните предпријатија кои што се водостопанствата, на јавните комунални предпријатија тарифите за снабдување со вода за пиење, како и собирање и одведување на отпадните води и пречистувањето. Значи, 4 тарифи би носила регулаторната комисија за енергетика на 60 вкупно компании кои што ги обаваат овие дејности во Република Македонија. Подзаконските акти со кои се регулира проблематиката се веќе подготвени, правилникот за утврдување на тарифата и методологијата. Регулаторот ќе утврди најниската и највисоката граница на цената за водоснабдување, собирање и одливање на отпадни води, сурова вода за наводнување како и за прочистување на отпадната вода. Јавните предпријатија треба да ја предложат цената, а главниот збор ќе го имаат локалните самоуправи при утврдувањето на цената. Доколку цената нема да може да ја утврдат општините, тогаш крајниот збор ќе го има регулаторот. Цената треба да обезбеди ефикасно водоснабдување, пари кои ќе ги покријат трошоците на предпријатијата, да биде достапна за сите корисници и да обезбеди развој на мрежата. Во законот е дефинирана граница, значи за компаниите кои што се даватели на услугите кај региони над 10.000 еквивалент жители, ќе добијат тарифи од 1.1.2018 и водостопанствата кои што се производители на сурова вода, а помалите испод 10.000 еквивалент жители за 2019 1.1. Ние утврдуваме граница во која што може да донесат одлука јавните комунални предпријатија во рамките на советите на општините и на градоначалникот. Границата се утврдува врз основа на прагот на достапност на цените за домакинствата на регионот кај што се даватели на услови. Имаме директна соработка и прва компанија која што ги доставува податоците и која што ќе работи на кај нас на моделот за утврдување на тарифата за да можеме нешто потоа да покажеме е Водовод Скопје. Не се знае дали цената на водата за пиење и за наводнување ќе биде повисока или пониска од сегашната. Регулаторната комисија за енергетика доправа ќе анализира во кои рамки ќе се движат регулираните цени за вода. Сметките со нова цена на водата граѓаните од поголемите општини ќе ги добијат од јануари идната година, кога и ќе започне примената на регулирана цена на вода, а граѓаните од помалите општини од почетокот на 2019 година.